Пред многобројната детска публика во големата сала на Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево, втора година по ред гостуваше караванот на детскиот фестивал Златно Славејче. Овој реномиран детски фестивал е единствениот кој се одржува веќе 46 години. До сега караванот го имаат посетено голем број на деца низ Македонија, а во Кичево ова беше нивно второ гостување, при што и најновите песни, но и оние најпознатите по кои децата го препознаваат овој фестивал, беа запеани од хорот на Златното Славејче заедно со сите присутни деца во салата. И сакаме не само дечињата во Скопје да бидат дел од фестивалот, значи имаат привилегија да бидат посетители, туку сакаме и оние дечиња што се и надвор од Скопје да бидат дел од Златно Славејче, да се дружиме заеднички, да ги пеат песните и од тие причини сакаме да буквално правиме една прекрасна мисија, мисија на детската песна, за популаризација на македонската детска песна. Така да, благодарение со нашиот соработник со години, тоа е Вива Сокчиња, не само што деца пеат, туку ете им даваме и подароци, помагаме на некои хуманитарни институции, колку можеме во сите тие градови. Голема беше радоста и среќата на лицата на децата во публиката, бидејќи беа дел од уште една незаборавна детска музичка приказна. Оваа иницијатива на караванот на Златно Славејче со огромно задоволство ја прифати и компанијата Вивакс, која за сите деца во салата им приреди слатки изненадувања, подарувајќи им дел од своите слатки производи. На крајот беше испратена покана за 46-тото издание на Златното Славејче, кое ќе се одржи на 17, 18 и 19 ноември во Скопје.